Почитуван претседател на владата Зоран Заев, почитуван директор на јавното претпријатие за одржување на регионални и магистрални патишта Беким Мемеди, почитувани градоначалници, почитувани присутни. Изградбата и модернизацијата на патната мрежа во општините е приоритетна и неопходна заради развој на општините и подобрување на целокупниот живот на граѓаните. Тоа што го започнавме за изградба на нови патишта, за рехабилитација на регионалните и магистралните патни правци, уште позасилено го работиме овој период. Иако примарен фокус ставаме на регионалното поврзување, посебен приоритет даваме и на локалните патни правци заради побрз локален развој, посебно да овозможиме подобри услови и подобар живот на граѓаните. Овде во Кривогаштани и Долнени реализираме инвестиција за која жителите чекаат повеќе од 25 години. Со 440.000 евра целосно се реконструира регионалниот пат помеѓу населените места Житоше и Кривогаштани во должина од околу 10 километри, со што граѓаните добиваат нов и квалитетен патен правец. Веќе разговаравме и со премиерот и со директорот на јавното претпријатие за одржување на магистрални и регионални патишта, овој пат да продолжи од Житоше кон Лажани и потоа до Ропотово, како едно од барањата на жителите на овој регион. Низ овој период, како влада, покажуваме континуирана грижа за сите граѓани, преку реализација на капиталните проекти со кои ги подобруваме условите за живеење како во урбаните, така и во руралните средини. Уверуваме дека поддршката продолжува и заеднички со локалните власти ќе реализираме голем број на проекти кои што се значајни за Пелагонискиот регион. Сега активно работиме на доизградба на експресниот пат од Градско кон Прилеп, како еден од најзначајните патни правци за поврзување на Пелагонија со остатокот од државата. Интензивно се работи на делницата од Градско до Дреново, а од Дреново до Фаришката клисура изведувачот врши подготвителни работи, за кои што очекувам во наредниот период силни градежни зафати за завршување и на овој експресен пат. Во меѓувреме, јавното претпријатие за државни патишта ја финишира тендерската постапка за рехабилитација на и изградба на трета лента на превојот Плетвар и целосна рехабилитација на превојот Плетвар. Дополнително би сакал да истакнам дека активно работиме преку владините програми за изградба на автопатското решение од Прилеп до Битола. Преку Министерството за транспорт и врски веќе длабоко сме навлезени во реализација на проектот за реконструкција на локалните патишта во сите општини низ државата. Конкретно во Кривогаштани, преку овој проект започнуваме со реконструкција на улицата 4 и улицата 14 во населено место Крушеани, инвестиција од 9,5 милиони денари. Генерално, можам да истакнам дека инвестираме на територијата на целата држава, во сите општини, заради рамномерен регионален развој и за поквалитетен живот на сите граѓани. Ви благодарам.